За околу 3 денари до 2020 година треба да се намали цената на услугата за собирање и одведување на отпадните води од населените места во општина Кочани. Намалувањето ќе се врши постепено во наредните 3 години, соодветно на препораките добиени од Регулаторната комисија за енергетика, а во согласност со Законот за водни услуги. Како што е познато, регулаторна препорача тарифата да се намали за околу 24 одсто, одбивајќи го барањето на Водовод, сумата да порасне за 2,96 одсто во споредба со постојната цена. Управниот одбор на претпријатието веќе ја донел одлуката, според која за 2018 година цената за собирање и одведување отпадни води од домаќинствата ќе изнесува 14,57 денари од метар кубен, а една година подоцна сумата ќе падне на 11,27 денари од метар кубен. Во 2020 година пак, сумата ќе има минимално покачување, односно ќе се задржи на 11,57 денари. Соодветно на ова, ќе има намалување на цената на услугата и за комерцијалните правни лица и за институциите. Кај нив, од 22,59 денари во 2018, тарифата ќе падне на 17,41 денар за метар кубен отпадна вода во 2020 година. Со донесувањето на оваа одлука се укинува претходно донесената единечна цена за собирање и одведување на отпадни води, што претпријатието ја применуваше од средината на 2016 година. Истовремено, со одлуката за тарифите за собирање на отпадните води, донесена е и одлука за цената за нејзино прочистување, што ќе ја плаќаат и граѓаните и фирмите. Според утврдениот текст, оваа услуга ќе започне да се наплаќа од 2019 година, односно откако ќе биде завршена станицата за пречистување на отпадните води што се гради кај Мојанци. Со одлуката се предвидува граѓаните да плаќаат по 12,75 денари за метар кубен пречистена вода во 2019, односно по 13,04 денари во 2020 година. Оваа сума ќе биде иста и за услугата што ќе ја плаќаат и фирмите и институциите во општината. Двете донесени одлуки од Управниот одбор на Кочанското комунално претпријатие ќе се најдат на разгледување и пред Советот на општината на седницата што ќе се одржи в петок. Доколку бидат усвоени и официјално ќе може да започне нивната примена.